Огромни количини на индустријски тешки метали во депонијата во Југохром се сериозна закана за изворите на Рашче. Депонијата Пеленица, каде има повеќе од 8000 тони линдан, училишта лоцирани во близина на депонији на Арсен. Ова се само дел од проблемите кои се опасна национална закана. Иницијативата О2 денеска побара одговори од председателските кандидати. Дали какви решенија нудат? Меѓутоа не се прави ништо. Ние во исто време се планира околу 400 некаде мали хидроцентрали, со кои што уште повеќе ќе се исушат реките и ќе се уништи. Значи, ние зборуваме за на масивно уништување на сите медиуми на животната средина. Значи, нема медиум кој не е запатен, нема што не е загадено, нема што не е девастирано. Ни треба програми без да имаме јасно дефинирани рокови. Сакаме јасен план со строго дефинирано кој што, кога и колку може да се работи, а тоа за тоа секако ни се потребни поголеми буџетски средства. Блер им река, потенцираше дека доколку стане председател на државата, прво што ќе направи е формирање на Центар за енергија и екологија. Јас сакам на вистина да направам еден длабок рез за олигарките што владеат во државата, а олигарките се, предвидувам, поврзани со малце пошироки октоподски мрежи кои се занимаваат со извоз на отпадот, да им оневозможам да можат ова да го направат бизнес врз плечите на граѓаните. На крајот, ние граѓаните ќе плаќаме тоа не со цена, не со пари, него со живот. Гордана Силјановска-Давкова пак со став дека наместо школи за лидери ќе воведе школа за екологија и потенцираше дека е за затварање на рудници. Значи, јас веднаш одговорив дека сум за затворање на рудниците, па не знам колку и да вредат тие. На свеста дека Велес е Скопје, Струмица е Скопје, Југохром е Скопје. Зошто? Кога велам дека во уставното право треба да си најде место, тоа директно се врзува во скандинавските земји, може да проверите по уставите Норвешка, за правото на живот. Стево Пендаровски пак посочи дека со влезот во Европската унија ќе се отварат вратите за искористување на европските фондови што се потребни за да се обезбедат повеќе пари за заштита на животната средина. Нужно е и да влеземе што побрзо во европските фондови кои имаат огромни средства алоцирани за регионалните проекти кои се борат за заштита на човековата околина. Значи, без самостојно би било подобро да не одиме, да бараме европски пари, бидејќи подобро во регионален пристап тоа да го направиме. И таа регионална компонента на човековата околина ние мораме да ја имаме во свеста, да не речеме се имаме добар закон заштита на тај тој дел. Тројцата председателски кандидати беа согласни дека итно се неопходни мерки и стратеги за подобра животна средина и сите ветија дека ќе ја подпишат зелената заклетва на иницијативата О2 како гаранција дека во иднина ќе се залагаат за почитување на законите и грижата за граѓаните и нивното здравје.